Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Дали ги пустите Великденските пусти? Ова е денешното прашање на репортирот на Радио Илинден Мелбурн. На 28 ноември започна Божикниот пост кој ќе трае следните 40 дена поточно до 7 јануари, денот на раѓањето на Исус Христос. Постот не е задолжителен, не е наредба. Постот треба да представува желба да се исчисти телото и духот. Денеска прашуваме, дали постите? Не постам и жал ми е што не постам, затоа што сметам дека тоа е добар начин за регенерирање на здравствениот систем. Јас се храним со растителна храна, со термички необработена, така да малтене постојано постам. Не постам затоа што не верувам, не сум верник. Не гледам потреба на мојот организам, али доколку би имало, би постал. Може би немавме среќа да не идеме на соговорници кои во следниве 40 дена ќе постат, иако од година во година се поголема бројот на верници кои преку постот се обидуваат да го исчистат телото и духот.